Цивил медија. Во однос на изминатата година, вашето гледиште, дали се исполнија очекувањата во политичко-социолошки аспект, па дури и во религиски? Што се однесува до минатава година, значи секој, што се вика иоле малку паметен човек, ќе му биде јасно дека не многу се сменило воопшто на сцената на Македонија. Политиката некако талка во место, барем јас така гледам, нели? Да, има промени, значи оној терет кој што ни беше 11 години врз плеките, Богу фала, се ослободивме од него. Значи луѓето почнаа повторно малку послободно да дишат и поред загаденоста на воздухот во Скопје, нели? Меѓутоа, мислам дека сепак многу повеќе треба да се работи. Разочарувањето кај луѓето се уште постои. Економската немоќ во која се дави, значи народот, се уште не притиска сите нас подеднакво. И мислам дека е време, овие наши политичари, ако смеам да се нашегувам, со мазни лица и нежни дланки, малку поозбилно да си, посериозно да си ја разберат работата и малку повеќе со народот да поработат. Социолошки образованието некако и тоа како да ни тапка во место, а кога образованието тапка во место, тоа ќе најде одраз кај младите генерации, кои не се кој знае колку на голема жалост, кои не се многу баш посветени на некаква позитивна етика и некаква нормална комуникација која ќе им овозможи подобро утре на нив самите. Што се однесува до религискиот аспект или она како јас, како свештеничко лице, нели? Можам да бидам доста критичен од тој поглед, бидејќи не гледам некои големи поместувања, не гледам некои конкретни проекти кои ќе овозможат приближување не само на двете најголеми верски заедници во Македонија, туку воопшто, нели? Напротив, мислам дека повторно се дават со некои, не сакам да кажам безсмислени идеи, не сакам да увредам, не дај Боже, го ценам и го почитувам сечи труд, нели? Меѓутоа, пред некој ден имаше или во една од запазените институции тука кај нас, нели? Имаше некакво предавање на кое беа повикани неколку истакнати верски личности, значи од религискиот живот на Македонија. Помеѓу останатото, забележав дека меѓу нив беше еден висок представник на дирекцијата за контраразузнување или на факултетот за безбедност. Сега не ме фаќате за збор, не се сеќавам добро. И баш приметив дека тој го водеше главниот збор. Значи, повторно одиме од глупост во будалаштина. Значи, треба, за да се допринесе во тој контекст, треба луѓето кои што се одговорни, луѓето кои што баратаат со тие работи, тие треба да го водат, нели, главниот збор, а не институции кои се задолжени за нешто потполно поинаку, тие да доаѓат и да им држат предавања како да се однесуваат. Ова е уште еден доказ. Значи, сега не зборам само за религијата, нели? Зборам сега воопшто. Ова е уште еден доказ дека се уште тлее некаде во нас оној комплекс на епигон. И оној комплекс секогаш некој да ни удира за ушки од позади, секогаш некој да не мава, да не подсетува што треба да правиме, како да правиме, разбираш, за да ни биде подобро. Не, мислам дека имаме ние капацитет овде во Македонија, иако ситуацијава е страшно тешка, нели? Младината се повеќе и повеќе ја напушта Македонија, на голема жалост, страшно добар кадар губиме страшно квалитетни личности, меѓутоа мислам, оптимистум и мораме да бидеме оптимисти дека сепак имаме капацитет, сепак имаме сила, само е потребно тој
тој вентил кај политичарите конечно една за секогаш да пукне, не да се отвори, да пукне, бидејќи тешко се отвара затворене херметички, не, да пукне тој вентил, да се отворат повеќе кон народот, нели, и на народот да му се даде повеќе шанса да почувствува дека и тој е важен дел од оваа наша структура, бидејќи е важен дел. Потоа институциите една по една да договараат соработка, договори и јавни предавања. Секогаш велиме луѓе, дајте јавни предавања, нека има. Дајте нека има јавни расправи и нека нема сокриени теми и нека нема теми кои што се осетливи во моментов нема да збориме за нив. Не бре, зборите. Инаку ако не збориме за се отворено, повторно ќе се конзервираме, нели повторно ќе се повлечеме во некој наш гето и Македонија до година кога ќе седиме ја и ти овде, истиот муабет ќе го правиме. Кои се вашите очекувања и препораки за следната година? Па, очекувањата се, дај Боже да биде подобро, нели? Значи, апелираме до тие луѓе кои што демек ја водат државата, нели? Демек нешто глумат дека тука се главни ова она, а треба да бидат измеќари на народот. Пак велам, се повторувам од преска, Богу фала, не е како минатата структура што беше, нели? Сега е многу подобро, меѓутоа апелот е следен. Значи, младиве да им се даде многу повеќе простор. Младите да почнат многу повеќе да го развиваат кај себе интелектот и пак ќе кажам, единственото решение кое што ние го имаме пред себе е да бидеме апсолутно отворени едни кон други, бидејќи отвореноста води кон економско добро. Затвореноста води не само кон економска пропаст, него, не дај Боже, може да предизвика и тон други будалаштини, идиотизми кои што скапо ќе не чинат сите нас, не дај Боже, нели? Па ти гледаш дека во едно Скопје не има, ајде да кажеме 600-700 илјади, колку не има? Еве бе 10 милиона сме во Скопје, примера ради, нели? Значи, толку блиску сме јас и ти ништо не знаеш за мене, ја ништо не знам за тебе. Тоа е катастрофа. Значи, тоа е можеби и една политичка будалаштина која е тенденциозно подготвена, нели, само некој себе си да си го обезбеди интересот или да плива во тие води во кои што му одговараат. Нели, алтернативата е повеќе соработка, повеќе разбирање, повеќе разговор и да им се даде на младиве, нели, простори, да им се даде шанса тие да се докажуваат, а не да ни бегаат од овде и Македонија после после еден краток период да остане како една пресушена почва во голема суша на плюс 55 степени. Цивил медија